Леле, рака има скршено. А, шит! Здраво, бациња, како сте и добре дојдовте у ново видео. Денеска сме пак со Марта, нема потреба да претставувам, ова е Марта, више ја претставив како и да е. Од минатото видео до ова видео се смени многу работи. Од минатото видео она не ми беше девојка, па на крајот на видеото ми стана девојка и сега од почетоков вајда до крајот ќе ми биде девојка. Се надеваме. И денеска ќе снимаме Try Not to Look Away Challenge. Многу романтично, да, супер капл, прекрасно. Ако имате девојка, сигурно пуштете го ова, многу ќе ве сака. Да, ќе знаете од што се плаши, од што се гади и кога ќе сакате малце да ве остави раат, ќе го правите тоа од што она не го сака, сфаќаш? И она ќе се тргне од тебе и ти ќе бидеш раат, бак. Шо бе, ги учиш деца? Па, снајди се, па живеј. Мислам, каналов више почнувам по полека, по полека у лайф хакс да го вртам. Снајди се, па живеј. DIY Стојан. Да. DIY life. Да, да. Е, па почнав иначе со видео, да. If you feel any discomfort. Многу сум гадлива. And who kidding? Oh, man. Oh, boy. Oh, boy. Awkward landing. Don't look. А што, едно од овие е опасно? Try not to look away дека скока, некој се плаши од висина. Ја многу сакам да сум кој човек, на пример. Само овој иначе го имам гледано, мислам. Овој е стварно забавен, овој стварно претак. Гледа. What the fuck? Дали си озбилен? Не. Кој адреналин джанки треба да си за ова, што правиш? Овој го имам гледано. Овој е стварно забавен. Ќе се повреди ли? Не, за милиметар. Гледа колку е забавен, човече. Не знам што има доле, гледа кај ќе скока. Зашто ми личи на ти за 10 години од сега? Не знам зашто, али. Ја размислувам понапред, гледа човеков од кај скока. Гледа, пази се. Треба да си, не знам. Ова мене ми е убаво. Ја ги гледав овие видеа едно време. Што? И ти имаш бабулици, не ме заеба, јас имам бабулици. Да, ама као на други ова. Ја покрај снимање, втора работа што би сакал да работам би било да бидам ваков некој дерматолог. Гледа се, ово има доста, не ме потечено, сигурно ќе прсне. Еу, човече, што си праел? Каснала пајак. Шит, не, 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 гадно. Не, не, не. Ко млеко, ко млеко истече. Гадно. О, како може тоа ти е гадно? Тоа е гној, човече, тоа е свашта, има, добро, тоа е себум, тоа е тоа е природно, исто така. Да не го тегни, види го, избриши го, човече, што правиш, ало? Дај малце хигиена. Ќути, фала ти, фала ти, фала ти, фала ти. Така има поише, само прсна тоа што е нај, како се вика. Човек, као кари сос. Кари сос. Зашто ќе не можам ништо да јадам? Ако сакаш да ослабам, кажи ми реално, не ми прави вакви стресови. Кари сос. Ова е дефинитивно кари сос. Човеков премногу идел у вакво, у Ројал и јадел секој ден со кари. Нешто, ако сакаш нешто да ми кажеш, кажи ми директно. Ако мислиш дека сум пополна нешто периодов, кажи ми да знам да не јадам. Немој кари сосови, мајонези, такви срања, молим те. Ова е кари сос, кога ти кажам дека е кари сос. Еднаш имав еден другар, што имаше премногу акни и буквално што му беа несредени акниве и нетретирани, човекот имаше влакна заглавена меѓу нив и не можев да јадам. И тоа беше траума. Не, иу, кој го прави тоа? Ако тој другар го гледа ова, те молам, скарај се. Да ми се скараш, не се дружиме, не се дружиме. Гледа, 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 и само не видов од кај го стисна. Што е ова? Ништо, помина. Еве, гледа. Мене ми е задоволство кога ќе видам вака нешто. Иу, замисли тоа на тебе, јас сум, иу, иу, иу. Добро дека си измиеш. Не. О, човече, може да се препотив. Дај, немој, молим те, дај нешто страшно, хорори некој, дај гуштери ќе. Гледај, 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 гледај. Има крв, баце. Зашто си вака? На крв. Ова е тоа. Ау, фак, ова е прејако. Ова е прејако. Вау. Поврати некој! Поврати некој! Стварно не ми е окей, ја ти кажам, не го. Добра ли си, Марта? Мрш. Гаде ме, не ме допирај. Не ми се верува дека ова го направив за тебе. Ми дужиш нешто многу големо во животов. Не знам што ќе биде, али ќе биде од иста мера, на пример, да галиш гуштер. Значи, тоа е паралелно на ова е ти да бидеш у присуство на галење на гуштер. Не ми е гале каков гуштер, дали камелеон, Дај ми да гледам, јас те терав да ги пукаш бабулициве. Јас имам трауми. Стварно, га ти кажам дека не ми е лагодно после ова. Не се плашиш ти од гуштери при гледање, се плашиш при допир. При гледање уживо, вака на екран не се плашам. Е, па ќе ги гледаш уживо. Ако у зоолошко ќе идеме, ќе ги гледаме од тоа рептилите и таму ќе ги гледаш. Не ми е така страв. Супер. Страв ми е да биде вака на маса. Никад не знаеш. Од кај може да излезе носесно од диви суштества? Сега ти бегаат змии у зоолошка. Не ми збори така, не идем у зоолошка. Ќе идеме у зоолошка, сакаш да идеме. Не, не идем у зоолошка. А ти ми збориш тука за храна и за бубулици, попинги, све, да не може. Ќе идеме у зоолошка. Тоа е природно све. Ќе идеме у зоолошка и пред да влеземе во тоа, ќе ти зборам како бегаат и колку пати избегале, ќе губат. Не, ќе го прашаме тој човекот, дали побегнале некаде. Да, имаше на вести, тоа не е еднаш, неколку пати. За гуштери, за гуштери ќе има на вести, човече боже. За питон имаше. Кур ги боли за гуштерот, ќе побегне и што ќе прави? Ќе умре. И тоа беше тоа за ова видео, се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да стиснете лајк, шер и сабскрајб и исто така немојте да заборавајте да ме фолоунете на Инстаграм. Мислам, @Стојан и еве, и Марта фолоунете, ајде, нека. Да не се лути, више кога ми е девојка, мислам, нека и биде. Ќе размислам после видеово, не се знае, ама окей. Се гледаме у наредно видео. Чао!